како што имавте можност да прочитате во програмата посветена на седмицата на Светото писмо, денес, утре и задутре имаме три предавања посветени на Христовата беседа на гората. Христовата беседа на гората е, како што многумина тоа го наведуваат, срцевината на Новиот Завет. Темелот духовен и етички на новозаветниот народ Божи црквата. Без познавањето на беседата на гората, без разбирањето на незината смисла, просто човек не може да го разбере христијанството, а не може да се нарече не христијан. Внимавајте, браќи и сестри, кога го читаме Светото писмо, уште на првите страници од Светото писмо, кога читаме овој текст, крајно предупредувачки, и многумина се збунува, сега од каде ова? Од каде сега Господ ги го создава човекот, го создава Адам и Ева, ги внесува во Едемот, односно во градината на насладата и така натаму, Едемската градина, и тамо Бог, прво на Адам, а потоа и на Ева, им ја дава оваа заповед. И го зеде Господ Бог човекот кога го создаде, го насели во Едемската градина, за да ја обработува, да ја чува. И му заповеда Господ Бог на човекот, велејќи, од секое дрво во градината можеш да јадеш, освен од дрвото за познавањето на доброто и злото. Од него не јаде, зашто во оној ден кога ќе вкусиш од него, ќе умреш. Значи, во оној ден кога ќе вкусиш од него, ќе умреш. Тоа го читаме ние во Светото писмо. Што тоа значи, брати и сестри? Зошто Бог благословил во Едемската градина да постои ова дрво? Дрвото за спознавањето на доброто и злото. Затоа што Бог, нашиот Творец, кога нашите прародители ќе се уподобеле на Него, на Неговото совршенство, кога духовно ќе порастале, кога духовно ќе се озреале, Бог ќе им ја откриел тајната, односно, кога овие ќе имале можност и сила духовна, ќе им ја открил тајната дека освен доброто, постои злото. Мал пример само да кажам. Кога ние имаме 10-15 години и така натаму, многу по-лесно може злото да се инфилтрира во нас. Затоа што немаме духовно искуство, немаме духовна зрелост, немаме личностна зрелост, не знаеме да разликуваме. Така и Адам и Ева. Бог сакал да бидат во Едемската градина, да ја обработуваат, да ја чуват, и кога духовно ќе порастале, кога ќе достигнале степен на уподобеност на Бога, како што би рекле светите отци, кога ќе остварале безсмртноста што Бог ми ја задал како дар. Имавајте, Адам и Ева биле безсмртни во рај, но не се остварена безсмртност, ме разбирате? Не се остварена безсмртност, туку имале потенцијална безсмртност. И затоа им вели Бог, во денот кога без моја дозвола не подготвени, ќе јадете од дрвото на спознанието на доброто и злото, ќе умрете. И тоа навистина се случило. Прво се случила духовната смрт. Што е духовната смрт? Духовната смрт е кога се губи релацијата со Бога, кога се губи единството со Бога, кога ќе се изгуби тоа животодавно, благодатно, љубовно единство со Бога. Кога ќе се изгуби тоа единство, човекот го губи единството и со самиот себе си. Престанува да сознава кој и што е. Престанува да знае кој и што и зошто е, не разбирате? Просто е губи смислата на своето постоење. Губејќи смислата на своето постоење, човекот завлегува во состојба на дезинтеграција. Злото започнува да го дезинтегрира. И ние гледаме всушност што се случува многу набрзо со Адам и Ева. И со нивните потомци. Што се злото прави во нивниот живот? И тие, веднаш после нивната, не веднаш баш, но и Адам живе 900 години, но тој вкусува и телесна смрт. Разбирате, тој вкусува и телесна смрт. Како последица на духовната смрт е и телесната смрт. Како последица на духовната смрт е хаосот во кој започнува да живее ова човештво. Значи, во тој момент кога нашите прародители неподготвено се инфицирале со злото, кога злото како инфекција завлегло внатре во нив, во нивната душа, во нивната личност,
во нивното тело, во нивниот живот настапува хаос. Затоа што треба да ја знаете оваа вистина. Во христијанството, доброто и злото не се комплементарни сили, состојби. Значи, некој вилат не може добро без зло, разбирате? Или некој ќе каже, злото е недостаток на добро. Не е точно. Христијаните велат, злото е агресија против доброто. Ова убаво да го разберете. Злото е агресија против доброто. Завидливоста е агресија против љубовта. Лагата е агресија против вистината. Смртта е агресија против животот. Разбирате? Агресија. И ние гледаме што се случува во овој свет. И веднаш, всушност, веднаш како нашите праводители се инфицираа со злото, ние го гледаме првото братоубиство, Каин и Авел, и да не зборам за се што друго настанало во овој свет, потопот и така натаму, предпотопното човештво, послепотопното човештво, во овој свет настанува хаос, буквално хаос. Значи, тотална дезинтеграција. Се е искршено како една вазна, која гледате цела убава кристална, однако ќе удрите ова од подот и таа се крши на пачки. За жал, овој свет доживува едно духовно кршење. И настанува хаос во овој свет. Злото како инфекција почнува да се шири во сите пори на животот и овој начин на живење станува тако како што ние имаме можност и денеска да го гледаме и доживуваме внатре и надвор од нас. И сега имаме една баш убава снимка. Што прави злото со нас? Ова! Мола? Значи, со текот на времето ми имавате првата генерација, втората генерација од човештвото, третата, после потопната генерација, генерацијата после Ное и така натаму и така натаму. Злото се повеќе и повеќе се развива и човекот се повеќе и повеќе губи сознание за тоа. Кој е тој? Губи сознание за тоа. Кој е вистинската личност во него? Кој е тој во вистинска смисла на зборот? Ја губи смислата на своето постоење и што е најстрашно, ја губи представата за Бога. И затоа, во тоа време, скоро сите народи кои постоеле, стануваат идолопоклонички, почнуваат да се поклонуваат на идоли. Односно, паднатиот ангел, сатаната ги лаже луѓето на тој начин што помеѓу Бог, помеѓу вистинскиот Бог и помеѓу нив поставува лажни богови. Лажни богови. И така и на тој начин се создаваат така наречените идолопоклонички религии. Разни религии со идоли. И луѓето почнува да им се поклонуваат на тие идоли, да ги обожуваат тие идоли, да им принесуваат жртви, крвави жртви, човечки жртви. Тука се впојува магијата, окултизмот и, што да ви кажам, чепнете малце подлабоко во паганскиот свет во она време, па и денеска, ќе видите истата приказка, а позади сето тоа е истиот дух. Истиот дух кој ги вдахновува сите овие нешта. И што е најинтересно, а и самите ние луѓето, веќе почнува да не водат евака разни страсти, разни фикс идеи, нашата отпадната природа, нашето его, нашата суета. И сега, што се случува во овој свет? Во овој свет нужно е потребно да се создадат правила за живот. Затоа што постои добро, постои зло и се луѓето, кога се во таква состојба, мора да направат правила за живот. Како да живеат? Онака, кога хоминус лупус ес, ќе се изедат еден со друг. И внимавајте! Бог промислува, тој што е Елохим, кој на Моисие му се открива како Јахве, како вечно постоечкиот, јас сум тој кој што сум вечно постоечкиот, тој му се открива и го повикува Моисие да биде оној што ќе го ослободи еврејскиот народ од египетското робство. Но внимавајте, Бог има сериозна промисла. Овој народ, имавме на првото предавање, говоривме за тоа, еврејскиот народ, многу ми навелат избран народ, Бог го формирал тој народ. Бог го повикува Авраам, на Авраам му се раѓа ветеното дете, Исак, и тоа надвор од природните граници, како да кажам, кога Сара имала над 90 години,
и тоа е знак дека тоа е дарувано дете од Бога. Исак, Јаков има 12 синови и од тие 12 синови се формира тој старозаветен народ Божи, израелскиот народ. Народ со кој Бог има посебен план, имаме посебен план. И тој народ, кој читате тоа својото писмо, кога владел глад во тој дел на светот, Бог промислил преко Јосиф, тој народ, тие негови браќа да влезат во египетската земја и тамо да бидат 400 години. Од почеток тие не биле робови, додека бил Јосиф и така натаму не биле робови, но колку повеќе се размножувале, така натаму по смртта на Јосиф, египетските фараони почеле да имаат ненавист, омраза кон еврејскиот народ и тој народ го претвориле како робски народ. Просто тие биле како робови и им служеле на фараоните. И внимавајте, тој народ, таков народ, во робство, Бог промислува да го ослободи. И од него да создаде свој свет народ. Свет народ кој ќе има посебна цел, кој ќе има посебна смисла во овој свет. И тоа и се случува. Бог преко Моисеј го ослободува еврејскиот народ и на тој и со тој народ стапува во завет, во сојуз. И тој сојуз е втемелен на правила на живот. Бог на овој народ му дава правила на живот, правила на тоа како треба да го организира својот живот, каков однос да гради кон Бога, каков однос да гради внатре во својата заедница, каков однос да гради кон другите народи и така натаму. Затоа што Бог имал посебен план со овој народ. И во книга Левитска, Бог, а и ако го читате целото Мојсеево петокнижие, евреите тоа го нарекуваат Тора, закон, тоа е закон, Бог особено работи овој народ да биде вистински негов сведок и вистински негов слуга, со вистинска цел. Затоа што овој народ, особено имал две цели што треба да ги исполни. Првата цел е да се сведочи вистината за едниот вистински Бог. Другите народи се поклонувале на идоли. Разни богови се измислувале така натаму. Само еврејскиот народ во тоа време го познавал едниот вистински Бог. Тоа е првата вистина. Втората вистина е преку тој народ да дојде Месија, да дојде Спасител. Бог на тој народ му дава закон. Евреите го нарекуваат Тора. Тора ми можело да се преведе како закон, но и како наука. Нешто што ти дава насока. И како врв на таа насока, Бог на евреите им ги дава 10-те Божи заповеди. Им ги дава 10-те Божи заповеди преко Мојсеј, после ќе ги покажам. Но внимавајте како било како Бог промислил да биде давањето на тие 10 заповеди. Значи, прво и основно, Мојсеј се качил на планината Хорив, 40 дена бил тамо, еврејскиот народ бил околу планината, при што самите тие не смееле да приоѓаат на планината и на врвот гледале оган. Но не оган кој изгорува, оној материален вештествен оган, некој друг оган. Вливавете, сето тоа го гледале еврејскиот народ. А замислите зошто тоа го гледале? Затоа што Бог, преку сето тоа, е како што ги направил сите оние чуда, преку кои ги ослободил евреите од египетското робство. Го направил и чудото на ова преминувањето на Црвеното море и така натаму. И ова го правил, за да на овој народ, кој бил робски народ, кој бил инфициран со идолопоклонство, да му ја покаже својата моќ, но и својата сила и своето дејство, и својата промисла. И затоа, на овој начин ги дава заповедите. Но што се случува, браќи и сестри? Додека Мојсеј ги примал од Бог заповедите и ја примал од Бог промислата за тоа како треба да се организира тој народ, еврејскиот народ, евреите си прават што? Сето тоа гледајте го! Златно тело. Златно тело. Што е тоа? Кој показ и доказ е тоа? Тоа што ми се случува денеска, браќи и сестри. Пред собранија.
Внимавајте се, многумина денеска вела дека се христијани, дека се вакви, дека се такви, така натаму и така натаму. Но внимавајте, тоа паганското, инфицираното злото, демонското во нас, идолопоклоничкото во нас, тешко се искорени. Тешко се искорени. И затоа ќе видите, кога особено тие луѓе кои живеат посериозен духовен живот, значи, внимавајте, денеска оној не не лаже со тоа да се поклонуваме на идоли разни, туку не лаже да се поклонуваме на наши проекции за Бога, наша некоја субјективна представа за Него, наша лична исфабрикувана вера за Него, ме разбирате, наши фикс идеи за Него и така натаму и така натаму. Некаква идеологија да направиме, има куп работа со кој оној не отрнува од вистинското слушање на Бога. Денеска може би не правиме златни телени, но ако направиме една сериозна анализа на нашиот црковен и христијански живот, ќе видите колку златни телења има. Разбирате? Не се вакви, поопасни се, невидливи, ама уште пострашни. Но тоа е друга тема. Бог ги дава овие заповеди, значи дава 10 заповеди. Зошто 10 заповеди? На оние кои доаѓаат на веронаука, во Свети Ѓорѓија, знаат, тоа сме го говориле. Знаете како се молеле евреите? Вака. Како се молеле верните христијани? Вака. Како се молат христијаните со веки? Вака. Се отвораш пред Господа. Муслиманите тоа го земале од нас, да знаете. Кога ги видите, они само плюс додале некои работа. Тоа, кога ги видите муслиманите, они ги земале тоа од раните христијани. И од евреите. Кога застанеш вака пред Господа, ти се отвораш пред Него. И ги испружа своите раце и колку прста имам? 10. Затоа што секојаш кога ги отвориш рацете кон Господа, да ти биде јасно дали ти праведно стоиш пред Него. Во Стариот Завет, целта на Тората, целта на Законот е човек да биде праведен. Да биде праведен. А што значи да бидеш праведен? Тоа значи да ги исполнуваш заповедите. Да исполнуваш Тората. Да ги исполнуваш 10 Божји заповеди пред се и сите други заповеди. Во Тората, во Законот. Евреите биле под закон, не разбирате, под закон. Се било организирано преку Законот, од Тората во нивниот живот. А врвот на Тората, врвот на Законот биле овие 10 заповеди. Првата заповед е: Јас сум Господ или Јахве, Јас сум оној кој сум. Бог твој кој ти изведе од земјата египетска, од домот на робството, нема да имаш други богови освен мене. Не прави за себе идол, ниту некаква слика на она што е горе на небото, што е доле на земјата и што е во водата по земјата. Нема да им се поклонуваш, ниту да им служиш и така натаму. Не изговарај го напразно името на Јахве, Господ твојот Бог, бидејќи Господ нема да гостави неказан оној кој напасна ќе го изговори неговото име. Помни во саботниот ден, шабат, евреите, пошто Бог за 6 дена го создаде светот, 7-миот ден Бог го благослови и тоа е 7-миот ден е шабат, спокој, одмор. Во Старозаветниот, кај Старозаветниот народ Божи, кај евреите, тоа е строг закон, строга заповед. Кај Новозаветниот народ Божи, нештата се изменуваат затоа што ние после Христовата искупителна жртва, после неговото воскресение и испраќањето на Светиот Дух, веќе живееме во таа вечна сабота, вечен шабат, но тоа е веќе друга тема. Тоа се четирите заповеди кон Бог и 6 заповеди кон луѓето. Почитувај го таткото свој и мајката своја, за да ти биде добро и да поживееш подолго на земјата што ти ја дава Господ твојот Бог. Не убивај, не врши прељуба, не гради, не сведочи лажно против својот ближен. Не пожелувај го домот на ближниот свој, не пожелувај жената на ближниот свој, нити неговата нива и така натаму и така натаму. И што е најбитно, значи Бог ги кажува овие нешто. Прво со првите таблици Мојсе ги крши кога ќе го види прво ова златото тело, но сето ова го слуша еврејскиот народ. И како и што запише пророкот Мојсе, и сиот народ ги гледаше молните и пламенот и гласот на труба што трубеше и ја гледаше гората што се димеше и откако го виде тоа народот се уплаши и се одалеше. Па му рекоа на Мојсе: зборувај ни ти, а ние ќе слушаме. Но да не ни зборува нам Бог за да не умреме. Не знам просто што тие се слушали и каква фреквенција и каква состојба тогаш имало.
но нешто сериозно се случувало и така ратово. Само да кажам преку ова што се евреите доживеале како Божјо откривање, особено поврзано со Тората, со законот. Затоа што Бог имал промисла овој народ да го почитува законот, да ја почитува Тората, наукот, заповедите, затоа што преку овој народ Бог промислил да го спаси светот, да го спаси целото човештво. Значи, од овој народ зависело доаѓањето на Месијата, тоа била Божјата промисла. Така, тој промислил да биде спасението на светот. Значи, од тоа што ќе го прават овие луѓе, зависи спасението на секој човек, од секој народ во овој свет. Од Адам и Ева до последниот роден од мајка. Внимавајте колку сериозна задача. Затоа, ако ќе очитаме Стариот Завет, Стариот Завет ни изгледа многу пати, како Бог дека е строг и така натам и така натам, но сета таа строгост, одлучност и решеност има во себе длабока смисла, длабока порака. И идеме понатаму. Ово е на еврејски декалогот. Евреите своите плочите на законот, кај да оделе, ги носеле во ковчегот на Завет. Кај да оделе, додека неа направиле скинијата, па и скинијата, па потоа храмот и така натаму, плочите на Заветот, значи тие две плочи, 10 Божи заповеди, со палицата на Арона, маната, храната што јаделе во пустината, тоа го носеле во ковчегот на Заветот. Кој бил изгубен за времето на скриен од пророкот Јеремија, кога вавилонците го рушат првиот храм. Браќи и сестри, ова беше многу битно како вовет за да го разберете ова што сега ќе ви го кажам. Овие зборови ги има запишано апостол Павел во своето послание до Галатјаните. Откако узнавме дека човекот не се оправдува, искупува, спасува преку делата на законот, Тората, туку само преку верата во тоа дека Исус е Христос, односно Јешуа е Месија. И ние поверувавме во Месијата за да се оправдаме во Месијата, а не преку делата од законот, оти преку делата од законот нема да се оправда ни една плод, ни еден човек. Те го читале ово. Христос, односно Месијата, дојде во овој свет. Дојде во овој свет за да го победи оној што не држи во духовно робство, односно да не ослободи од сатонското робство, да не ослободи од злото, да не ослободи од гревот, да не ослободи од духовната смрт, да не ослободи од телесната смрт, да не ослободи од незнаењето, но да не ослободи од проклетството на законот. Особено внимавајте, ние како луѓе кои потекнуваме односно ние како народ кој има пагански корен, ова не го разбира. Ова не го разбира. Ние никош не сме биле под закон. Ние не сме биле под закон. Евреите биле под закон. И законот за нив станал проклетство. Знаете зошто? Затоа што колку повеќе човештвото, односно самите евреи, тонеле во грев, односно тонеле во духовна слабост, толку потешко законот може да се исполни. Толку потешко законот може да се исполни. И самиот закон, самата Тора, станала проклетство за нив. Во која смисла на зборот? Што им сведочела што е праведно, а тие не можеќи да го извршат тоа, останувале во состојба на неоправданост пред Бог. И затоа Месијата го укинува стариот сојуз, стариот завет и воспоставува нов завет, нов однос. Каде што веќе луѓето не се спасуваат преку законот, преку Тората, преку формата, туку преку верата во тоа дека Исус е Христос, односно преку верата во тоа дека Јешуа е Месија, Спасител. Но што тоа значи? Што тоа значи кога ние велиме дека веруваме дека Исус е Месија? Ние веруваме дека Исус на крстот со својата љубовна жртва го победи сатоната.
За нас Тој се принесе на жртва и со својата љубовна жртва го стопи и разобличи злото. Го стопи и го разобличи злото. Значи, просто злото на крстот беше победено. Затоа е ова слика ваква. Свети крстот. Значи, не крст како крст, туку тоа што се случило на крстот. Значи, Христос на крстот го извршил нашето искупување, нашето оправдување или нашата амнестија. Бог по природа, самиот Месија е по природа Бог, како Син Божи, кој станува вистински човек. Самиот Бог се принесе себе си, како вистински човек, како новиот Адам, се принесе за искупување на целото човечество. Значи, тој го победи злото, го разобличи злото, го стопи злото, го уништи злото. Го уништи оно што е изворник на злото, сатоната, и го оправда, го амнестира целото човечество. На целото човечество му дава прошка, амнестија. Христос со својата смрт на крстот и со своето воскресение ни покаже и докаже дека најстрашната последица од нашето отпадење од Бога е победена. Тоа е смрт. Христос со своето воскресение ја победи смртта. Тоа е најстрашната состојба од нашето отпадење од Бога. И понатаму Христос се врати кај својот небесен Отец советување. Советување дека на своите апостоли, на своите ученици ќе им го даде светиот дух. Ќе им ја даде силата со која човек ќе може да стане свет. Разбирате? Да стане свет. Што значи да станеш свет? Тоа значи да стекнеш таква состојба на постоење како што е самиот Бог. Односно, тоа што не можеле нашите прародители Адам и Ева да го направат во рајот, сега Бог преко својот Син во Светиот Дух и во Црквата ни го дава како може. Значи, тука се гради еден сосем друг однос. Не разбирате? И тоа е христијанство. Ова што ја говориме е христијанство. Сосем друг однос. Е, сега, комплексно е ова. Комплексно е ова прашање. Како да осознаеш дека Исус е Месија? Како да осознаеш дека Тој е Спасителот на човештвото? Има три фази. Првата фаза, овие нешто што ги напишам, буквално се извлечени од искуства на стотици луѓе. Значи, и луѓе што живееле во првите векови, и луѓе од периодот на средновековието, ни целиот период на животот на црквата. Имавајте сите луѓе, за да го осознаат Месијата, треба да го бараат Месијата. Тертулијан, еден учител на црквата, вториот век, вели вака. Не може да се родиш како христијани, тоа е лага. Може да станеш христијан. Што тоа значи? Нема христијанство по биологија. Јас сум се родил во христијанско семејство, припадам на христијански народ и јас сум христијанин. Тоа не функционира. Тоа не е точно. Тако нешто не функционира. Христијанин секој треба одна сам да стане. Значи, во еден момент од нашиот живот, ние го имаме решението. Го имаме решението. Дали ќе го прифатиме Месијата или не? Ако во Стариот Завет се спасувале преку Тората, евреите. Ако другите народи се спасувале преку совеста и совесноста, после Христовата искупителна жртва, после сето она што Тој го има направено за нас, ние се спасуваме преку тоа. Дали ќе го прифатиме Исус за Спасител? Исус за Месија? Тој што е овластениот да биде наш Спасител. Тоа е христијанство. Првата фаза е потрагата. И внимавајте, кога ние имаме потрага по Бога, дали е таа вратата таму отворена? Кога ние имаме потрага по Бога, Бог, а таа потрага е внатрешна, Бог одговара на таа потрага наша, по Него. И Тој не повикува. И тоа е она што Него нарекуваме во христијанството покаяние. Духовно будење. Бог не повикува. Во еден момент од нашиот живот, Бог не повикува. Христос вели вака, не може никој да дојде при мене, ако мојот Отец Небесен не го повика.
Доколку Господ не повика, а ние одговориме на тој призив, почнува нашата подготовка да учествуваме во сето тоа што Христос го направил за нас. Значи, ние се крштеваме, го добиваме дарот на Светиот Дух, започнуваме да се причествуваме за Христос, и тоа е таа прва фаза. И сега, втората фаза. А односно, третата фаза е она што е најбитно за нас. Третата фаза, ако се крстиме, ќе го примеме дарот на Светиот Дух, ќе почнеме да се причествуваме со Христа. Третата фаза е она што апостол Павле го нарекува со страв и трепет градете во вашето спасение. Значи, ти го примаш спасението од Христа, амнестијата, прошката ја примаш, и сега треба да растеш во тоа што ти го дал Христос, преко Светиот Дух, а во слава на Небесниот Отец, а треба да растеш во Неговата Црква, во заедницата што Тој ја формира. И затоа апостол Павле кај Филипјани да пишува со страв и трепет градете во вашето спасение. Е сега! Тука е ключниот момент. Ова што се го напишал, што се го постирал, тој е ключниот момент на она заблудниот син. Тој е, всушност, приказка која треба да се случи кај секој од нас. Секој од нас е блуден син. Секој од нас во еден момент во својот живот осознава дека е далеко од Бога, но секој од нас, ако тргне кон Бога, од Бога ќе биде прифатен. И вели таткото таму, мојот син мртов беше и ожив, изгубен беше и се најде. Секој во овој живот тоа треба да го помине. Да е свати состојбата дека е мртов духовен, духовно мртов, но и состојбата дека може да се најде преко покаянието и да биде прифатен од Борецот. Доколку тоа се изврши, тек тогаш нас ни стануваат јасни, односно нас ни станува јасна потребата за ово. До тогаш не ни јасно. Не ни јасно. И затоа имате многу христијани кои живеат христијански живот, крстени се, дарен им е дарот на Светиот Дух, се причестуваат и така натаму, но они не живеат во Христовите заповеди. Не живеат како Христови ученици. Зошто? Затоа што всушност тие тоа го прават онака културолошки, затоа што припаѓаат на тој народ. Еве, јас сум македонец, или србин, или не знам таму што. Ние сите сме тоа што сме. Тоа е адетот кај нашиот народ да се крштеваме, да ова, да она и така натаму, и така натаму. И ние, како да кажам, сакраментално сме христијани, крстени сме, миропомазани сме, дарена ни е силата на Светиот Дух, понекогаш се причестуваме, се венчаваме во црква и така, но ние по заповедите Христови не живееме. Значи, градењето на нашето спасение оди преку исполнување на Христовите заповеди. А каде Христос најсуштински ги кажа своите заповеди? Па на гора. Разбирате ли зашто беше целиот овој вовец? Тоа е тоа. Тоа е тоа. И внимавајте, Мојси се симнува од планината, што чади, огнор и така натаму, и така натаму, држи две ова плочи. Христос седнува на едно ридче, близо до Галилејското езеро, по северозападната страна, и ден денеска таму тоа ридче е наречено ридче гора, како се каже, брдне рид на блаженствата. Христос седнува исто како Мојси. Само внимавајте, Мојси со чива власт го правил тоа? Со своја? Кој бил Мојси? А кој бил овој? Е сега, ако за старозаветниот народ Божи, ако за старозаветниот народ Божи, Тората, 10-те Божи заповеди се тоа што се, за новозаветниот народ Божи, патот кон Царството Божјо, патот за остварување на нашето спасение во Црквата, во силата на Светиот Дух, е преко извршување на Христовите заповеди. Односно, многумина
го нарекуваа тоа небесна скала. Еден отец од четвртиот век, Свети Григори Ниски, кој има најубаво толкување за блаженствата, он блаженствата ги нарекува небесна скала. Христос својата беседа на гората ја започнува со блаженство. Како апостолот Мати ја запишал Христовата беседа на гората? Кога го виде народот, тој се искачи на гората, на ридот, и штом седна учениците негови, седна околу него, и откако ја отвори устата своја, го поучуваше и го говореше. Значи, прво, кај евреите, рабините, учителите, Јешуа го доживувале како рабин, ради тој народ што било околу него, освен апостолите, кои колку толку имале некаква представа за тоа кој е тој, а колку била нивната представа јасна, и тоа е знакот. Тие го доживувале Јешуа како нешто чудно. Тие го доживувале како рабин, како учител, но не како секаков рабин. Како нешто повеќе од рабин, пророк, но нешто пророк повеќе од пророк, месија, но и тоа докрај не им било јасно, ме разбирате? А особено, замислете, убаво започна митрополитот ова Пимен со она кога го започна своето предавање за месијата, предскажуван и очекуван од старозаветниот народ Божи и сведочен од новозаветниот народ Божи. Замислете, Христос дошел во полнотата на својата сила, на својата несоздадена светлина, како божество и така натаму, на кој начин би реагирале луѓето. А апостолите го гледале како нешто повеќе од пророк, го доживувале како месија, учител, рабин, но докрај не им бил јасен. Но сепак имале голема љубов и голема доверба во него. И како што и бил еврејскиот ред, рабините, учителите кои поучувале, тие седнувале. Христос седнал и тука вели вака, и откако е отвори устата своја, ги поучуваше и говореше. Христос поучувал и кога имал затвореност. Зошто? Затоа што Христос имал околу себе такво зрачење, таква љубов, таков мир, и просто сите луѓе што биле околу него се преобразувале, доживувале нешто чудно. А сега тој истиот седнува, почнува да зборува. И внимавајте што зборува. Блажени се сиромашните по дух, затоа што нивно е Царството Небесно. Значи имаме 10 заповеди во Стариот Завет, во Тората, а сега 10 блаженства. Стина 9 со едно ветување. Блажени се оние што плачат, затоа што ќе се утешат. Блажени се кротките, затоа што тие ќе наследат земјата. Блажени се гладните жетвите за правда, зашто тие ќе се наситат. Блажени се милостивите, зашто тие ќе бидат помилувани. Блажени се чистите по срце, зашто тие ќе го видат Бога. Блажени се миротворците, зашто тие ќе се наречат синови Божи. Блажени се горетите заради правда, бидејќи нивно е Царството Небесно. Блажени сте вие кога ќе ве срамотат и прогонуваат и кога лажно ќе говорат против вас секакви лоши зборови заради мене. Радувајте се и веселете се, зашто голема е вашата награда на небесата. Така ги гонеа и пророците што беа пред вас. Да. И кажува 10, односно 9 блаженства и на крај вели радувајте се и веселете се. Да. И што мислите сега? Луѓето околу него се разбрали. Да. Христос, не случайно Свети Григори Ниски, блаженствата ги нарекува небесна лестница. Секое блаженство, ако 10 Божји заповеди, вели законот, вели Тората, ако не исполниш една заповед од законот, стануваш виновен за целиот закон. Стариот завет, новиот завет вели нешто друго. Еве ви небесна лесница. Еве ви небесна лесница. Од првата скала до последната скала. Од блаженство во блаженство. Не за да бидете праведни пред Господа, туку да бидете свети, да бидете свети, да стекнете светост и да стекнете вечност. И ги дава овие блаженства. И првото блаженство е блажени си сиромашните по дух, затоа што нивно е Царството Небесно.
Не вели проклети се сиромашните потоки. Блажени се сиромашните потоки. Што како што го кажа се света. Знаете, кога се доживува блаженството на сиромашен потоки, кога ќе се доживее духовно будење. Додека не се доживее духовно будење или покаяние, на човек не му е јасно. Значи, не вели Христос проклети се сиромашните. Блажени се. Што значи сиромашен потоки? Тоа значи, во моментот која човек ќе доживее духовно будење, кога ќе доживее покаяние, метаноја, промена на умот, промена на светогледот, кога Бог ќе те разбуди од состојбата на марионетство, тогаш човек дирнува внатре во себе и гледа. Зависи што ќе види. Зависи што ќе види. Има разни нешта што може да ги види. Но внимавајте, кога ќе се испумпате со сите игри на злото, кога ќе се отрнете од сите фикс идеи, од сите умислувања, од сите фантазии, од сите его игри, што остава? Сиромаштво во духот. Се стекнува една состојба на скрушеност. Разбираш дека си никој ништо, ама тогаш не си проклет. Но умина, ако ќе видат, јас сум никој ништо и сум несреќен. А овде вели Христос, не вика, си блажен си. Зошто блажен? Зошто блажен? Затоа што во себе осознаваш дека таа празнина што си ја спознал, ќе ја исполниш со вечност, ќе ја исполниш со Бога. Не разбирате? И затоа Христос вели, ваше е царството Божие. Значи, од моментот кога ќе доживеете покаяние, духовно будење, кога ќе го доживеете, кога ќе доживеете состојбата на духовно сиромаштво, вие осознавате со што ќе се збогатите. Односно тогаш вие ја спознавате вистината за Бог тако како што тој е. Вистината за вистинските вредности, вистината за доброто, вистината за љубовта. И тогаш се радувате. Знаете што се има пред вас. Тоа е тоа. И тогаш се станува ученик Христос, со првото блажност. Тогаш се станува ученик Христос. До тогаш, вие може само да глумите христијанство, односно да глумиме христијанство. Кога ќе се доживе ова, тогаш се станува ученик Христос. И веднаш, кога ќе се доживе ова, течат солзи. Каде беше таа сестрата што зборуваше за солзите? Да! Да, течат солзи. Блажени се оние што плашат, плашат затоа што ќе се утешат. Имавате се работи за благодатните сози. За благодатните. Имаме ние крокодилски сози, колко сакате? Суетни сози. Не ги се исполнуваат нашите его приказки, нашите желби, нашите суетливи, не знам тамо, сметки и така натаму. И ние сме тажни, ние сме незадоволни, нашиот живот е празен и нема не знам тамо што се. Но, кога се доживе ова првото блаженство, се доживуваат и благодатните солзи. Тоа е второто блаженство. Значи, благодатните солзи започнуваат да го чистат човекот од натре. А тоа е пројава на Светиот Дух. Натре. Значи, Бог ти се засведочува натре во твојата душа, во твојот дух. Ти се засведочува преку своето присуство. И Бог кога ќе влезе во вашето срце, во нашиот онтолошки центар, во нашата душа, со својата благода, со својата љубов, тогаш нештата почнуваат да се менуваат. И тогаш, што доживувате? Трансформација, преобраза. Сте гледале некој човек ваков и онаков пред да доживее покаяние и духовно будење? Кога ќе доживее духовно будење? Кога ќе доживее, кога ќе доживее првото блаженство? Сосем сериозна промена. Порадамо, блажени се кротките, затоа што тие ќе наследат земјата. Мојот брат Душко многу често говори и го цитира ова, но внимавајте, не станува кроток така лесно. Многу често навидум кротките луѓе кои се мирни, ама не според ова, се опасни. Знаете зошто? Затоа што тие се полни со страхови и фрустрации, со несигурност и он се глуми кротко и чека момент. Да. Чека момент, таква кроткост. И затоа нашиот народ вели, дај му власт, да, како беше тоа? Да види.
da mu čuje glas. Dakle, gledaš Mire Mirović, mu daješ pozicija, kje te raspiru. Da, krotkite. Znači, ovo je plus blaženstvo suvetuvanje, tako se stanova kroto. Miren, spokojen. I plus veli Hristos, krotkite, kje je nastala zemlja. A ova blaženstvo je suvetuvanje zato što krotkite će go pobjeda zloto. I v ovoj svet, no i kje je nastati carstvo Božje. Blaženi se gladiti ženice za pravda, zašto tije će se nasmijati. Glavniti ženite za pravda. I malo je, pod pravda ovdje se podrazmjera i istina, i Božjata volja, i Božjite vrednosti. Čovjek koji nije doživio prvoto blaženstvo, vtoroto blaženstvo, trijeto blaženstvo, to je ne osjeća potreba za pravda. I vika, meni da mi je zgodno u životu, da mi je ugodno. Pa ja će se žrtvujem za ovo i ono i tako nam što je rekao Bora Djurović za ideale ginu gar. I tako nam što ke se žrtvujem, ovo mi je mene, spokojno mi je mene. I nema. Nimavajte, to je deneska seriozen, go zbore včera, kada zboruješa profesor Medrato Medrugozanovski, zašto duje to nego čita svjetoto pismo? Zašto crkvata nije mrtva? Pa nema vakvi duje. Pa nema koji se gladni i žedni. Zaprav nema. Nema mnogo malkumina. I koga ima malkumina ili nema ić, toga se umira. I blaženi se milostivite, zašto tije će bitat pomilovani. Milost, a bratje, sestri, je najubava projava na ljubav. Čovjek koji nema ljubav, to ne je milost. Nemojte da očekujete milost od ljubav od čovjeka koji nema ljubav. No za da dojedete do ovoj stepe na milostivost, vidite što se treba da pominete. Zato čovjek koji ne pomina mnogo o životot, to je nema milost u sebe, to je ne milosrden, to je surov. Surovi se ljudjeto, kebe, so zabiće mi iz pokesakva. Samo da si ih osvora svojite zemi, ideji i želbi, ne znam tamo što. I legujemo centralno to blaženstvo. Centralno blaženstvo, blaženstvo so vetuvanje. Blaženi se, čistite po srce, zato što tije će go vidjeti Boga. No da znajete da kada čovjek je go dostigne ova blaženstvo, već je seriozno ufatil svojot krst. Posle ova blaženstvo je rasnuvanje. Kada će go vidite Boga, кога ќе стане јасно кој е тој и која е неговата воја, неговата промисла во овој свет, тогаш нема играч. Ние ги читаме житијата на многу свети. И многу мина браќа и сестри, еве кога ќе имаме, например, литургија за некој светител, да добре го специфицираме, шо морало така? Овој го утепале, овој го му исекле главата, овој го растнале, овој го мачали да градам. Велам, така ни сведочи небесната лестница. Кога човек ќе дојде до ова блаженство, кога човек ќе дојде до сознанието за тоа кој е и каков е Бог, и кога човек ја разбере вистината за спасението на секој човек во овој свет, тогаш тој човек не може да биде равнодушен. Не разбирате? Нема равнодушност. И таквите луѓе се полни со живот. И затоа веднаш е следно, блажени се миротворците, зашто тие ќе се наречат Божи. Значи, веќе имаме, значи, оние предходните блаженства се подготовка, а веќе со ова блаженство, со стекнување на ова блаженство, веќе имаш и акција. Значи, ти шириш мир околу себе си. Мир, но не лажен мир, не некаков компромис, току вистински спокоен. И понатаму, читај ги, брате Горе. Не гледаш го. Блажени си миротворците, зашто тие ќе се наречат синови Божји. Блажени си гонетите заради правда, бидејќи нивно е царството на Божјо. Внимавај! Ти шириш мир, а они те гонат. Ти сведочиш вистина, а они те мразат. Ти сведочиш што е вистинска љубов, а они те ти враќаат за зло. Гледате ги житијата на сите свети, гледате ги житијата на светите апостоли. Што направиле лошо тие? И кому направиле? На крај на крајните, браќи и сестри.
Најсуштински ова ни го сведочи и животот на нашиот спасател. Кому нашиот спасател направи нешто лошо? Па го разна. Значи, ово е отпаднат свет, со зло, инфициран свет. Она за мирионетите. Не трпи добро. Вие, еве аз како духовни ќе ви кажам, ви доаѓат мој духовни чеда, така особено во првата фаза на духовниот живот, ви кажа, Боже, знам ја дека ово е вистина. Ама не, практично овој свет. Што се следа? Вика, не е практично. Че го пробвам сега. Да, и навистина е така. И навистина е така. Без ова, и без мудроста да се знае како во овој свет, многу е тешко да се биде христијанин во овој свет, да се биде Христос почетник, но нема на друг пат. Другиот пат е ово. Другиот пат е ово. Ќе бидете нечија марионета. Дали ќе бидете марионета на вашите страсти, на вашето его, на вашата илузија, на вашите фикс идеи, на некоја идеологија, на некој господар, тоталитарен систем, не знам. Нечи ќе видите. И ќе се живеете во илузија. Ќе се живеете во илузија. Христијанството е, Христос е, рушење на илузија. Рушење на злото. Кој е темел на илузијата? Злото е темел на илузијата. И затоа христијанството, вистинското христијанство е опасно. И затоа многумина во овој свет не сакаат вистинско христијанство. Сакаат маче и тоа во кафес. Што ги кажа, лаво ќе го направиме, ама маче. И тоа ќе го ставиме во златен кафес. И ќе си го ставиме таму на страна, ќе си го гледаме и кажа, христијанство. И затоа многумина работат да има лажно христијанство, ако може тоа да се нарече христијанство. Значи, тоа е христијанство без покаяние, без сведоштво за Месијата, без сведоштво за спасението и без небесна лествица. И сега, тоа христијанство, како ве лаже оној, со форми, разни форми, прави ова, прави ова, прави вака, прави онака, и ти цел живот нешто правиш, како ќе отидете кај гатач и бајач. Паќе ми кажам од моето духовно искуство како духовник, доаѓаат луѓе за совет. Проблем има, доаѓаат и се велат вака. Ако сакате да ви се реши вашиот проблем, тогаш треба ова, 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 ова. Не одеднаш многу. Нимама. Не многу. Значи, викам, прво треба да подразмислите малце за вашиот живот, дали е исправен вашиот живот според Божите вредности и стандарди, односно според Божите заповеди. Видете каде ја грешите работата и така натаму, поразмислете малку за себе, па ќе се поучите малце во верата, па исповед ќе направиме, па приче се така натаму. А они одат кај гатачи и бајачи, и се гатачот и бајачи вика, е, сега што ќе направиш, ќе земеш од ова, ќе однесеш тваму, ќе направиш ова, ќе направиш ова, ќе се свртиш вамо и ќе ти се сведи ситуацијата. Како не? Формата. Не разбирате? Земиш нешто. Значи, до тој степен, има, ја една работа ќе ви кажа. Е, ја користам оваа ситуација, пошто има доста. Нашите христијани, особено тие културолошки, од кои само по традиција се кажа, толку се инфицирани со оваа гатачко, бајачко, окутна духовност, прави ова, прави она, прави ова, ова нешто, што со христијанство таквите луѓе немаат врска. И уште, што е најстрашно, затоа што ги има доста, тие успеват на начин на многумина од луѓето да им представа, особено на помалата генерација, дека тоа е христијанство. И затоа помали луѓе кои доаѓаат кај нас свештениците и ние кои говориме чеке малце, тоа нема врска со христијанство, па чеке баба ми кажа, ова ми кажа, викаме, о. А икони да не зборам тоа. Офо. Тоа им е маската, маскирно дело. Блажени сте горетите заради правда, бидејќи нивно е Царството Небесно. Блажени сте вие, кога ќе ве срамат и прогонуваат, и кога лажно ќе говорат против вас, и какви лоши зборови, заради мене. Е, Христос во блаженствата дава пророштво. И наистина така се случува со секој Христов ученик.
Еве, со тебе примерот ја би кажал. Остај се. Ај, остај го, тој тоа. Лажни сте вие кога ќе ле срамат и прогонува. И кога лажни ќе говорат против вас. Секакви лоши зборови заради ви. И тоа се исполнува. Се исполнувало 2000 години, брате. 2000 години. Ама преко ова, преко овие блаженства, кој има очи отворени и кој има срце исполнето од силата на Светиот Дух, тој разбира дали некој е по патот Христов или не е на патот Христов. Затоа што христијаните во Антиохија, од оние кои биле надвор од црквата, биле наречени христијани, месијани. А нака христијаните самите себе си, знаете како се нарекувале? Кој знае? Оние кои се на патот. Затоа што Христос вели, јас сум патот. Чи патот кој води кон вистина, вистина која ќе ви отвори тајната за вечниот живот. Тоа е христијанство. Тоа е Христос. Тоа е христијанство. Ова друго, маскирно дело, ти реков би рече, губење време. И на крај ви Христос, радувајте се и веселете се, зашто голема е вашата награда на небесата, така ги голе и просите што беа пресвети. Како што види Христос, проците ви говорат, вие ќе ги убиете и ви кажете, после гробница ќе ги направите голема и ќе се фалете после. Тој ми ве Христос не бе. И внимавајте. Па да не, сега тоа треба да го забори. Добре, осмо. И внимавајте што вели Христос. Вие сте солта на земјата. Кој вие? Кој вие? Кој вие? Христијани. Кој христијани? Учениците Христови. Оние кои чекорат по блаженство. Вие сте солта на земја. Но ако солта го изгуби вкусот, со што ќе се соли? Таа веќе не е за ништо, освен да се фрли надвор и изгази од луѓето. Солта дава вкус. Солта дава вкус. Но солта и конзервира, сочувува. Ако солта ја изгуби силата да соли, да дава вкус и да зачувува, што прави домаќинка? Така е. Така, така и Господ со нас. Христос вели, јас сум лозата, вие сте гранките. Има лози кои дават плод, има лози кои не дават плод. И лозите што не дават плод се сушат. И доаѓа кој? Лозарот. И ги сече. Тоа е тоа. Значи Христос и тоа и тука со ова ни дава едно сериозно пророштво. Значи имало црковни заедници, еве која гледате историјата на црквата. Имало силни црковни заедници, на пример во денешна Кападокија. Константинопол бил што? Пат. Центар, а што е денес? Во еден момент кога солта ќе изгуби силата, треба тоа е друга тема, друго прашање. Паше јас читав сериозно кои биле причините за падот на Константинопол. Имаше еден многу убав документарец руски, Гибел империи, падот на империјата. Има убава причина, убава диагноза, но јас малце подлабоко дурнав, солта ја изгубила силата. Солта кога изгуби силата, и нема играчки со Христос, ви разбирате? Нема што со него. Тој ти кажа. Или ово, или ово. Ако не сакаш, добро. Ако сакаш, не се лажи. Порато му вели, ниту пак светило се пава и става под поклопе, стопу на светлик и им свети на сите пути. Така треба да свети пред луѓето и вашата светлина, за да ги видат вашите добри дела и да го прослават вашето Отец кој е на небесите. Така се стекнува светлина. Што кажав кога започнав со толкувањето на блаженството? Ова не е пат на праведност, туку пат на светост. Пат кон Бога, кон светиот, кадош на ебесот. Колку поеќе му се приближуваш на светиот, ти стануваш свет. Односно ја стекнуваш таа состојба на екзистенцијата за што има тој. И ти светиш. И Христос вика, така треба да свети и пред луѓето и вашата светлина. Кој е најголемиот проблем денеска, браќа и сестри? Па нема светлина. Нема светлина, многу малку. И затоа, кога нема светлина, кога нема светост во црквата, кога нема светост кај Христовите ученици, односно кај тие што се декларират како христијани, тогаш не се зборува за Бог. Никој не во светот че Бог.
Тогаш не сте читали Светото писмо, просто луѓето ја што е ова досадна книга? Што е ова толку? Е, дебело, па ова, па што се тука има? Па не разбира. И не чита. Ама браќи и сестри, кога ќе го доживеете првото блаженство, кога ќе почнете да ги чекурите блаженство, од ова ќе не можете да се одвоите. Знаете што ќе ви биде ова? Чаша вода, храна, мапа, да не заскидате во овој свет. Знаете, тие ловджи и што да имате? И они викат, се можам да загубам, но не две работи. Компасот и мапа. За оние кои сага да живеат сериозен духовен живот, односно да се спасат од сатонското робство, од злото, гревот, духовната смрт, телесната смрт. Ова станува нешто што, што не се може. Не се може тогаш. И тогаш почнуваат луѓето да го читат онака, како што прекрасно, значи како се споија предавањата, оно што го зборуваше професорот Радомир Розановски, дека тогаш веќе не се одвојуваш од Светото писмо. Затоа што Светото писмо ти станува рана, односно ти почнуваш да слушаш како Господ ти зборува. А зошто слушаш? Затоа што веќе ти си остварил контакт со него преку Светиот Дух. И тогаш Бог ти говори. И тогаш започнуваш да имаш потреба да живееш со слични на себе. И тогаш имаш потреба да живееш како црква. Разбирате, како заедница на Христови ученици. И тогаш и таквите, тогаш и таквите можат во себе да го носат ова што Христос го рекол, вие сте солта на земја. Такви се солта. Таквите луѓе се сол на земја. Таквите луѓе. И таквите луѓе ја света светина. Земете пример од нашата историја. Духовна, национална. Свети Кирил и Методи, двајца. И колкумина ученици, петорица. Што направи? Де денеска тоа што го направиле, тежи. И многумина се чудат. Нит компјутери има, нит печатници, нит тоа, нит тоа. Човече, двајца не ги. Климен Сава, Гора Сангелари. И наук. Двајца не ги со петорица ученици. Ама светост, ама светлина, ама ово стварање. Доаѓа свети Климент тука, без компјутери, без печатница, без ништо. 3000 ученици, мисионери подготвува. Нао мисли така, да не зборам. Земете Прохор Пчински, што има се прајано. Јоан Рилски, читате ги нивните житија за светиите на овие простори. Читате ги. А денеска современите христијани, што прават? Наши прокорци. Наши дјогорци. Па наше време. Че внимавајте, денеска ние сакаме христијанството да го вметнеме во нашиот национ и во нашата идеологија. И христијанството и Христо треба нам да ни служи. Не бре, луѓе. Обратна е приказката. Ние на Бога, Отецот, треба да го служиме преку Христос, кој е глава на црквата во силата на Светиот Дух. И да ги имаме како пример неговите свети. Тоа е христијанство. Се обратно. Се обратно. И затоа многумина денеска си скитаат во духовниот живот. Велат со години со христијани, со години постам, се причествувам. А не ми, па не ти иде, велам. Дај да видам како живееш тоа. Кога ќе слушнам, викам, брате, еве ти мапа, еве ти компас, еве ти храна, повели во нашата заедница, полека, полека, чекор по чекор, да ја сознаеш, односно да го сознаеш пато тако како што тој е, и ќе видиш дека има промен. И наистина тоа се случи. И тогаш, кога ќе помине некое време, кога Господ ќе го допре таквиот човек и кога ќе одоживе првото блаженство, тогаш се нервува. И ќе ви кажем една работа. Вистинската мисија во црквата не ја правам нит јас, нит останатите свештеници, нит некој од нас и така натаму. Ја прави Господ. Нашиот небесен Отец, тој е тој кој повикува. И тој ги привлекува, ги потикнува луѓето кон својот син, односно кон верата во него, по силата на Светиот Дух. А што е улогата на црквата, на седницата? Таквиот човек кој ќе добие призив да го прифати.
Ама треба да има црква. Любов. Треба да има црква. Треба да има заедница. Не да има храмов. Може да направиме много храмов. Може да направиме супер црквовна институција, ме разбирате? Ама ако нема црква, ако нема Христови ученици, вакви, сето тоа ми е шупливо. Како од некој буре, кој ќе го удивите внатре, нема ништо. Тоа е тоа.